Во придружба на адвокат, пратеничката Фросина Ременски се пријави во кривичниот суд, откако вчера Рускоска и неја особничи во новото продолжение на рикет. Кога го напушташе судот, сакаше да ги избегне медиумите. Ќе може кратка изјава? Не може се. Како стигнавте до оваа позиција? Пратеничка, две али определени мерки? Ќе видиме, ќе има одлука и ќе видиме. Па потоа се премисли и застана пред камерите. Сакам да направите разграничување помеѓу случајот рекент воден против тројцата осомничени за кои што денеска јавното обвинителство најавува обвинение и проширување на истрага во однос на делување на меѓународниот сојуз. Се побарани мерки за вас? Да, побарани се и очекуваме одлука наплатно. Не. Освен тоа, обвинителството немаше ни друг доказ пред судот во делот на аргументацијата. Јас ќе очекувам обвинителството да го докаже тоа што ми го става на товар. Миле Јовановски, таткото на Бојан Јовановски, во новата истрага за измама поврзана со меѓународен сојуз, вели дека не чувствува вина. Да. Зашто ве се сомничат? Дали чувствувате вина некаква? Не. Сте присутствувале на некој од состаноците за изградба на некои какви домови? Не. Во судот денеска треба да се јават уште неколку лица сомничени во проширената постапка за овој случај. Обвинителката Вилма Русковска, која е надлежна за овој случај, синоќа изјави дека кај тројца сомничени во проширената истрага е определен налог за претрес. Дали определивте налог за претрес, имаше таква информација во јавноста за осомничените во најновата? Да, да. Кај сите? Па... кај тројца. Во рекет првоосомничен е Боки 13 за примање награда за противзаконско влијание и за перење пари и други приноси од казниво дело. Второосомничен за трговија со влијание Зоран Милевски Кичееца, поранешната специјална обвинителка Катица Јанева, е третоосомничена за злоупотреба на службената положба и овластување. Јовановски и Јанева се во притворот во казнено-поправната установа затвор Скопје, а Милевски е во домашен притвор.